СДСМ на гласачите им нуди претежно анонимни лица. На кандидатските листи речиси и да нема имиња кои досега биле активни во политиката и за јавноста се лесно препознатливи, со исклучок на неколкумина. Во изборната тројка социјалдемократите на гласачите им ги нудат Маријанчо Николов од Велес, кој досега беше дел од парламентот, следува хирургот Ален Ѓоргиев од Штип и интернистот Јагода Шахпаска од Берово. Четвртата позиција е резервирана за коалиционите партнери и овде веројатно е ќе се најдат Соња Мираковска или Горан Мисовски од НСДП. Петти е Миле Андонов од Кочани, кој досега беше дел од парламентот, а на шестата позиција е лидерката на делчевските социјалдемократи, шумарскиот инженер Мира Стојчевска. Следуваат Борјанчо Мицевски, специјалистот по училишна медицина Даница Рамбабова од Штип, Делчо Илиев, Зоран Наков, Наташа Богдановска, Александра Митровска, Тимчо Ристовски, Гордана Стојанова од Кочани, Кирил Шапкалиевски, Ангел Јанков и Славче Димов. Четвртата, седмата, 14-тата и 18-тата позиција се резервирани за коалиционите партнери. Најголемиот дел од кандидатите се партиски малку експонирани, па прашање е што во пракса носи една ваква листа. Тешко е да се одговори на прашање, затоа што во праксата не постои ваков тип на излегување на избори, односно ова е една уникатна ситуација. Ова е вон секоја здрава политичка логика. Според мене или станува збор дека тамошното раководство целосно ја изгубило врската со реалноста, или пак тие повторно започнале да се подготвуваат за бојкот, односно ги разигруваат оние варијанти кои што постоеа во нивниот табор некаде пред локалните избори. Додека СДСМ си го реши своето, ВМРО-ДПМНЕ кандидатската листа сѐ уште ја бира преку анкети. Во последниве два дена интензивно се проверува рејтингот на потенцијалните пратенички кандидати. Во Штип на листата на контролирани се актуелните пратеници Димков и Танчева Тулиева, координаторот Мицевски, претседателот на Советот Миташев, Сузана Николовска и младите Бојан Кереместевски и Иван Јорданов. Во Кочани на листата се Бети Кузмановска, претседателот на Советот Иван Иванов, советникот Спиро Ѓоргиев и Јордан Димитров. На крајниот исток на анкетите на ВМРО-ДПМНЕ се јавуваат имињата на актуелните пратеници Тони Трајановски, Марија Рашковска и Миле Пачемски, како и името на делчевскиот координатор Драган Христов.